една цел е пред нас. Антикорупција 2030-та. Како најдобро да се подготвиме за предизвиците на долг рок? Ајде да тргнеме од почеток. Да видиме едно од можните сценарија. Например, со поволна клима за антикорупција. Да замислиме дека на самиот старт влегуваме во предизвикот со најповолна клима. Во тек се реформи. Северна Македонија е во напредна фаза на пристапни преговори со ЕУ. Што е најважно на самиот старт? Соработка на институциите, инвестиции во средства и човечки ресурси за да создадеме силен тим, спремен за секое можно сценарио, на долг рок. Например, подобри судии и јавни обвинители, кои се борат за својата независност, што ќе значи и поефикасно решавање на случаите на корупција. Институциите и нивната топ кондиција за справување со корупцијата се пресудни за да имаме силен капацитет и мотивација за надзор, превенција, детекција и санкција на корупцијата. Продолжуваат поволните услови, се развиваат капацитети за спречување шверц и даночно затајување, што дава дополнителен, поволен ветер во грб за да преидеме на следната етапа. И секако, многу е важно да се држиме до патеката, без да подпаѓаме под притисоци на политичките и економските елити. Нивното влијание ќе го намалат дигиталната трансформација на јавните услуги и активните граѓани кои гласаат за честни политичари. Реформите прават простор за нови вработувања на кадар, отпорен на влијание, високообразувани, антикорупционери, спремни да ги спроведат реформите. Со инвестиција во подобри услови, ќе го задржиме тимот и ќе спречиме нивно заминување. Кои се клучните играчи во тимот? Владата и собранието. Собранието преку одобрување на средства во буџетот, а владата преку именување на кадар кој не зависи од партиски определ. Тие може да создадат поволна клима и силни тимови, за успешно да ги поминеме сите етапи. Да го зајакнеме антикорупцијскиот тим, да инвестираме во институции со топ кондиција, подготвени за антикорупција во секакво можно сценарио. Со силен тим и силни институции ќе стигнеме на целта. Антикорупција во секоја сфера.